Дојдете заедно со мене да си ја справам косата за гимнастика. Значи, денес нема да тренираме со нашата наставничка. Ќе тренираме со друга. Сега нашата е на екскурзија. Бро, нашата наставничка е као 18 години. 18 години. Да. Дојдете со мене да го земам чешалчето. О, бро. Чешел. Ова ми треба. И чешалчево. Многу е мало. Имам едно поголемо за гимнастика. И можеби ќе додадам како си ја спремам торбата за гимнастика, не се знае, но ќе видам. Ова го шприцкам за косата да ми биде како рамна кога ќе ја врзувам. Косата ми е многу уплеткана денес. Тоа беше нешто. И да. О, тоа беше малце раф. О, бро. Ова делче, крајовите ми се најуплеткани. И ги мразам кога ми се најуплеткани, дека тогаш не можам да ги врзам. После имам стегач. Здраво! Пак се вратив. И сега ќе ви покажам шо имам во мојот ранец. Прво имам чешел. Таман ми требаше да си шешувам косата. Good. Тоа. Имам шорцеви, дека сум подолги, може понекад. Нашата сала гори. Као, боже ми, има оган. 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 Е, тоа. Друго, крема за раце, после разбој. Juicy Boom. И сега дојдете да доставам. Ама не знам шо. Ќе доставам неколку штипки. Дека имам малце, немам шишки, ама пак наставничката ни вика: „Чувајте си во ранецот за некој друг, ако ни требаат.“ Им требаат само да на штипка и ќе си ги соберат. И вакви се. Едни кафеави. Друго, чекај, ракавицата. Ракавиците ми се негде доле. А не знам зашо ќе ми треба, дека само работиме со малиот разбој. Затоа.